Живеам во типскава населба и многу сум среќна што имаме тука храм. Можеме да се помолиме, да се заблагодариме на Бога и едноставно сме среќни што е изграден тука. Ние блиску, можеме да доаѓаме кога сакаме, отворено е, средено. Еве денеска до мајкин има многу народ, сме среќни што сите заедно се молиме на Бога. За мир, благосостојба, за прво за семејствава и за целата наша држава. Им го честитам празникот Еленин и Костадин на денешка, на сите верници и добронамерници да се слушнат желбите на добронамерниците и да даде Господ мир и здравје на сите. Честитки до празникот и поканувам година сите наши верници, пријатели, другари и роднини да повелат да дојдат во храмот во 11 октомври на Селбата на денешен ден и посакувам мир и благосостојба во Република Македонија. Денеска е преубав христијански ден, Свети Елена и Константин, токму името кој што носи овај преубав храм кој се направи во типската населба. На вистина си ја покажува функцијата, не само на овај празник и секојдневно, а денеска посебно за овај празник е препон храмот. Во ова прилика му го честитам на сите православни христијани овај голем празник, а оние кои го носат името на овај празник, нека им е честит имен денот. Се изградија многу храмови. Свети Елена и Константин беше првиот кој се изгради со свети. Се изгради Света Петка, преуба црква во Точила на селбата. Се изгради Свети Пантелемон во населбата Рит, одма во кругот на болницата. И секако при крај изградбата на црквата Свети Наум Охридски, која се надевам за месец-два ќе биде готова за осветување. Меѓутоа да напоменам дека не само тоа се вложува и во другите црковни и манастирски објекти, дали тоа е инфраструктурно, се градат патишта, така се направи достапен пат до манастирот Трескавец, до Зрзе, до манастир во Мариово, село манастир, односно тоа е манастирот Свети Никола, до манастирите во Селци и другите во околината, така да навистина бидејќи Прилеп еден од нај традиционалните градови кои што го негуваат православието, имаме доста верници, потребата беше голема и еве самата изградба на храмовите и исполнетоста на храмовите со луѓе ги оправдува овие инвестиции. Избавите ги лиси страхом смерти чрез все житие, повидувате Господ.